Плаќате за вода која ја немате, рече пред жителите на населбата Колтук кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ Горан Маноиловски. Како клучен проект во нашата програма беше и санирање на потпорниот ѕид, точно тука, на улица Црнотравска, на патот за Тетовското кале. Заради временските неприлики, знаете и самите, ѕидот се сруши. Беше побарано помош од вас, со наша добра волја, добра волја на многу граѓани, но се разбира, со ваша желба, искрено залагање, работа и помагање, тој ѕид се започна и верувајте ќе се заврши. Секогаш кога имало проблеми тука на Колтук, ние тука сме биле. Знаете, изгоре една куќа. Можда не помогнавме многу, но помогнавме колку што можеме, како православни браќа Македонци, да излеземе во пресрет, да можат луѓето колку-толку да се средат. На митингот во Колтук се обрати и носителот на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ Горан Јовановски. На 24 март во Тетово ќе донесеме сигурна победа, порача тој. Една цел, една визија ние имаме, нема бегање од тука, само напред, со одлучност, со одговорност, но и со голема дисциплина, ќе влеземе во собрание на општина Тетово како големи победници, како верски браќа и сестри, ќе не запаметат, бидите сигурни, затоа што дојде времето за нова иднина на Тетово, нова иднина на Македонија. Драги пријатели, додека стојам овде исправен пред вас, ми се лоцираат спомените, ме навираат емоции. Моето детство, тука растев, од нашите заеднички моменти. Тука бевме секогаш сплотени, заедно и во добро и во зло. Тука ми е минатото, тука ми е сегашноста, тука ве уверувам ќе ми биде и иднината. Средбите со граѓаните ВМРО-ДПМНЕ ги заокружува вечерва со два митинга во центарот на Тетово.